Во тек е расправата за новиот закон за јавно обвинителство, во кој копјата остро ги вкрстија СДСМ и опозицијската ВМРО-ДПМНЕ. За тоа како треба да изгледа тој закон. Се јавуваме директно од дискусијата. Абе, почитуван колега, овој предлогот што сте го дале за обвинител не може да помине тој. Тој не ги исполнува основните критериуми. Па тој не е осомничен за примање поткуп уопште, како може таков кандидат да е? Видете, колега од ВМРО, значи, вие заборавате дека уцена не е едини начин. Мислам, заборавате дека тука има закана по живот, закана по фамилија, таму дека ќе ве најдат, закана за од работа ќе те избере. Тие се ситници, мада и тие се закани, мислам. Абе, не забораваме ние ништо, него не сме ние на власт, бе, да бевме на власт, немаше до ова да дојде, него ај. Што те гледам чуден, бе, сега. Не сте на власт, денес сме ние, утре сте вие. Денес ја ќе ти се најдам, утре ти ќе ми се најдеш. Ајмо 15 минути пауза за ручек. А, чекај, чекај. Ај, браво. Сега. Со пуна уста не се збори, ај, ај. Процедурално, ова е само малку научна фантастика затоа што никој нема да заврши во затвор, а драмата е само за народ. Ама уживајте во претставата.